По втор пат во општина Штип оваа година се организира терористичка дезинсекција со цел уништување на комарците. Истата е предвидено да се спроведе во вторник на 25 мај во утринските часови. На ден 25 мај 2021 година, вторник наутро, општина Штип преку овластена фирма на територијата на општината ќе спроведе терористичка дезинсекција со цел уништување на комарците. Запрашувањето ќе се врши во периодот од 1 до 7 часот наутро со апаратура за ладно запрашување, соопштија од општината. Со дезинсекција ќе бидат опфатени зелените површини во општина Штип, подрачјето по течението на реките Брегалница и Отиња. Воедно се известуваат пчеларите навремено да ги преземат потребните мерки за заштита на пчелите. Во општина Штип претходно се спроведе ларвидна дезинсекција за уништување на ларвите од комарците, терористичка дезинсекција како и превентивна дератизација против глодари.